Автомеханичар од Чаире осомничен за полов напад врз шест деца на возраст од 4 до 8 години. Во својата гаража 46-годишниот педофил 7 месеци на децата им покажувал порнографски списанија, ги бакнувал и допирал по интимните делови од телото, ги терал орално да го задоволуваат исто онака како што гледале по порнографските списанија. Со бомбони и пари за сладолед ги намамувал децата да влезат во гаражата. Осомничениот и самиот бил родител на две деца. Дечињата пред неколку дена го пријавија случајот, односно најпрви кажа на нивните родители, пошто случајот беше пријавен во полиција, во присуство на социјален работник и инспектор за малолетници, децата дадоа изјави, пошто беше приведен осомничениот, со него беше извршен разговор, исто така со наредба на истражен судија беше извршен претрес и во гаражата каде што тој работел. Педофилот пред инспекторите ги негирал делата, но детекторот за лаги покажал дека децата ја зборуваат вистината. При претресот во гаражата полицијата пронашла порнографски списанија. Педофилот ќе одговара за две кривични дела: полов напад врз дете и покажување на порнографски материјал на дете. По наредба на истражен судија, префрлен е во истражниот затвор Шутка.